Poštovani, dobar den. Во програмата радио што се гледа продолжуваме со разговори на политички теми во период на политичката кампања за локалните избори што ќе се одржат на 17 октомври. Со нас во студиото тука е Моника Грашевска-Илиевска, носител на листата за советници од СДСМ во Прилеп. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата, поздрав до слушателите и гледачите на Радио Пела. Најпрво би сакала да им се представите на гледачите и на сите оние кои што не слушаат преку класичното радио и интернет радиото, која е Моника Грашевска-Илиевска, што работи и кој беше основниот мотив за прифаќање на кандидатурата за една вака одговорна политичка функција на локално ниво. Мојата професија е доктор гинеколог акушер, но на почетокот бев општ лекар кој работеше во селото Костинци, во селото Црнилиште. Тоа е почетокот на мојата кариера. Од тука заминав на специализација по гинекологија и акушерство која траеше 5 години, за потоа да се вратам како болнички лекар во болницата во Прилеп. Таму бев 9 години, а сега сум една година како матичен гинеколог во својата амбуланта. Кој е мотивот да се вклучам во политиката? Првиот мотив е кандидатот, мојот пријател и соборец политички, Горан Сугаревски. Знам дека е човек борец, фајтер, човек кој она што ќе го вети, ќе го оствари, и знам дека заедно со него и со советничката листа ние ќе го направиме недоброто за Прилеп. Од друга страна, мотивот беше советничката листа. Процентот на возраста во советничката листа на СДСМ и коалицијата е 38 години. А што значи тоа? Тоа значи млади, но зрели луѓе. Во нашата советничка листа има профили секакви. Има и доктора науки по економски науки, има од образованието, ме има мене како лекар, има представник од ромската националност, имаме представник од канатларци. Знам дека заедно ние сме луѓе со чист образ, немаме црно петно во нашето минато и ќе го дадеме најдоброто. Од друга страна, со моите 47 години чувствувам зрелост и можност да допринесам да сработам најдобро за овој град, да биде убаво место за мене и за моите деца. Отлично. Вие сте единствена жена носител на кандидатска листа од сите кандидатски листи во Прилеп. Сметате ли дека жените го имаат заслуженото место во нашето општество, во нашата локална заедница, на локални рамки? Колку прилепските жени можат да бидат успешни во сферата на политиката, колку се слуша нивниот збор од колегите со кои што работите и функционирате? Овдека на локално ниво и те како е успешна прилепската жена? За почеток, еве, јас сум носител од мојата партија, баш ми е мило. Во нашата советничка група, замислете, имаме 14 жени. Повеќе сме од мажите. Носители на едни од клучните функции во Прилеп, еве, например, на Плепската болница е жена. На Институтот за јавно здравје, повторно е жена. Многу училишта, директорки имаат жени. Потоа, централен регистер ми текнува. СДСМ даде шанса и ги разби стереотипите. И на вистина имаме заслужено место. Не е лесно, но СДСМ ги промени работите во позитивна насока, во смисла давање шанса, и ние сме и креатори, и ченители, допринесуваме во развојот на и на општественото живење и во развојот на Прилеп. Се менуваат ли стереотипите? Дефинитивно ние тоа го докажуваме. Еве, јас сум пример. Доаѓате од политичка партија која што е на власт и на локално и на централно ниво. Не бевте во составот на претходниот совет на општината, а сигурно сте биле активна во вашата партија. Колку сте задоволни од досега сработеното и на кои проекти особено сте задоволни и сте горделиви која ќе се спомне до сегашното работење на локално ниво од страна на актуелната власт? Овдека седам со мирна совест. Имам многу што да кажам што е сработено. Но да кажам дека локалната власт ја презедовме после 11 годишно владење на една хаварија наречена ВМР. И воопшто не беше лесно да се преземат локалните предпријатија и општината. И требаше еден период на рехабилитација. Но тоа помина, ние многу се работивме. Па можам да набројам некои од најважните проекти на кои што навистина, кои се навистина во корист на живеењето на луѓето. Првим булеварот Гоце Делчев. Тоа е една современа сообраќајница како што има сите нормални градови, сите големи градови, со велосипедска патека, со пешачка патека. И тука малку би апелирала на греганите да не ги паркираат колите со 4 жмигавци запалени, па се добива впечаток дека улицата е тесна. Нити е улицата тесна, нити е широка. Доволна е и нормална е. Но нашиот менталитет малку мора да го смениме и да не го кочиме сообраќајот на овој булевар, кој текако е корисен за сите нас и е една убава одлика на градот. Второ би ги спомнала училиштата. Нема училиште каде што не е вложено. Не постои такво.
дали е тоа дограма, дали тоа опрема, дали тоа се енергетски ефикасни фасади, дали тоа се подови. Не постои училишта, а тоа најдобро го знаат граѓаните, но секи ги своите деца ги гледаат училиштата. Знаат какви биле, знаат какви се сега. Не може да не го спомниме гимназијата Миричацев, која корен се менува од покрив, од фасада и внатрешно целосно се реконструира и ќе биде современ објект за нашите деца. Или не може да не ја спомниме салата за физичко воспитание за нашите деца во Кире Гавриловски, која исто се гради со сите современи стандарти, со спортски реквизити. Немало во тоа училиште, прв пат сега има. Значи, она што многу е вложено и инвестирано, тоа се во училиштата. Тука се и градинките. Значи, на тој проект особено сме горди. 50 години многу малку или скоро ништо е вложувано во градинките. Сега, за овие 4 години, само за 4 години зборуваме, вложени се 21 милион денари. Прва би ја истакнала градинката во Гоце Делчев. Сменете покривот, сменете подот, сменете фасадата, сменете дограмата, многу значајно се истакнување, котларата, грејењето, кујњата, целосно реновирана, пералната, значи еден современ објект, кој многу сме го видели, знаеме дека е стварно за гордење. Другите градинки, во Тризла, сменете фасадата, сменете покривот, во Бончејца, сменете дограмата, уредувањето. Нема градинка во која што не е вложено. 18 вециња се реновирани, ни сите градинки. Сменет ламинат 760 метри квадратни. Ова вака го читам, затоа што директорот со гордост ми ги кажуваше сработените работи за 4 години. И на вистина ги има многу. Во рампо левката. Наследена, многу малку сработено. При адаптирани некои простори, многу малку, скоро до никаде. Таму е поставена нова и електрична инсталација, и водоводна инсталација, и подови, и дограма, и пуштена во употреба. Оно што сакам да демантирам од вчерашниот прес, дека не работат градинките во населените места, во Тополчани, во Канатларци, во Беровци, мало која не. Воопшто не е точно. Работат градинките, еве од утре тргнуваат 7 деца во Беровци и 3 во Конјари, а останатите градинки кои ќе се пријават деца, ќе почнат и да работат. Не се затворени. И да не ја заборавиме, градинката во Точила, која што сега се гради, ми е еден убав објект за граѓаните во тој регион. Тука малку сакам да напомнам дека има простори за децата со аутизм. Значи, наменети простори и за нивно сгрижување. Многу битно. Тоа кул градинките. Друго сакам да напомнам, центарот за децата со церебрална парализа. Се сретна со родителите на тие деца и многу ми беше мило кога ми кажа колку му значи тој објект за нивните деца, колку му го леснува животот на тие мајки кои го одат најтрнливиот пат. Имаат и превоз со своите деца до тој објект, имаат и оброци, се сгрижени 8 сати. И навистина сум горда, кој 3 години веќе постои во Прилеп. Тир сезоната, клучката, 4 милиони евра, не може да не ја спомниме, сработена во овие 4 години. Кога би зборувала за јавните комунални предпријатија, би го спомнала може би субјективно на прво место Пазари, каде што мојот сопруг е раководител, па знам што наследи, како го почна своето раководење на таа институција со долгови кои пристигнуваа секој ден на различна основа, па меѓу другото и 3 години неплатени од ДДВ, значи во една лоша кондиција, за денес каде се пофали дека има фотоволтаици, самите произведуваат струја, и ја реновираат зградата до трајна пред распаѓање со своји средства. Притоа, редовно поделени плати, нема касни како во минатото, има редовна К15 и додаток за нова година. Значи, едно стабилно предпријатие до мајкинско водено. Не може да не го спомниме водовод со неговите достигнувања. 25 км мрежа за овие 4 години и 5 км канализациона мрежа се поставени во градот. Тоа се 1 600 000 евра од обштината за градот во овие 4 години. Директорот на водовод ми се пофали со една работа и навистина е за фалење. Имаат вградено, морам да го прочитам, и географски информационен систем. Тоа се алатки некој со кои што тие квалитетно работат. Тоа е подземен катастар за цела инсталација во градот, па при своето копање, кое дефинитивно многу го има при нивната работа, се пофалија, немаат повредено нити електрична мрежа, нити канализациона, нити никаква. И тоа се пари вложени, сработени. Поставени имаат 2.500 радиски водомери, па во многу домајкинства ја мерат потрошувачката од надвор. Има можност за електронска наплата на нивните сметки. Не смееме да ги заборавиме улиците и асфалтирањето. Тоа е тековно одржување и не е нешто посебно, но постојано овие 4 години се работи. Па така можеме да кажем улицата во Точила, 2,2 км, нова и убава, улицата Мице Козар, сега која што се прави.
во централното градско подрачје, многу улици. Ете едната од стара автобуска станица до мостот кај училиштето Кирил Грбуловски во двата правци се реновира. Не би набројувал колку многу, сакам да кажам дека 4 години интензивно се асфалтира. Се асфалтира тука, но се асфалтира и по населените места. Се прават паркови, детски паркови, се уредува зеленилото. Тоа е тековно и се случува и се работи. Патишта. Еве вчера би во Мариово, во манастирот Свети Илија, 9 км патот во овие 4 години е направен. Направен патот за Волково. 15 км од стариот пат кон Тополчани е направен. Значи се работува многу. Проект на кој особено е горда локалната самоуправа и кој денеска го користат нашите сограѓани е езерото. Патот кон езерото со IT центарот од левата страна, сработен во овие 4 години и комплексот нови авантури, нови можности. Сите сте го видели, знаете, но современо место како што секој посакува да има. Значи, навистина горди. Инвестиција 850.000 евра. И за најмалите, и за најстарите. Такви места ни фалат и ги добивме, и ги имаме. И сега се сработени во овие 4 години. Мостот кај Сточен пазар е сработен. Огромен проект. Стадионот, не смееме да го забравиме, и тој е направен. А зборуваме сепак само за 4 години. Еве, набавено е ново возило за комунален отпад. Набавено е ново возило во против, за противпожарна. Значи, има многу сработено, ова е вака што го изводив како најкрупно и најголемо. Бидејќи вие сте носител на советничка листа на кандидати од страна на владеачката партија СДСМ, постои и можност на наредните избори, доколку победите на изборите, да бидете и председател на Советот. Што вие, како председател на Совет или член на советничката листа од страна на СДСМ, би сакале како проекти да го истакнете, што би го презеле во наредните 4 години? Од една страна, од друга страна, на последната пресконференција напоменавте проекти кои што се однесуваат на животната средина. Дали тоа значи дека особено ќе се посветите на тој дел, на таа сфера? Да, како лекар, како човек, како жена, најбитно ми е чиста и здрава средина. Сато и го читав пресот за зелена агенда и тоа ми би било високо во моите приоритети. Што значи ше тоа? Кажа. Значи, првим преслекување со нови фасади на зградите енергетски ефикасни. Ем поубав град, ем заштедени домакинства во својата енергија. Поставување на фотоволтаици, ги има во пазари, дефинитивно функционира, дефинитивно штеди во пари, но и на сите јавни комунални предпријатија, полека едно по едно да добијат на своите покриви фотоволтаици, да се продолжи субвенционирањето и за инвертер, и за велосипеди. Потоа, велосипедски патеки. Здрава и животна средна дефинитивно ќе биде една од моите приоритети. Тука би се надоврзал со Дабнички канал. Близко живеа, гледам колкав проблем е, дефинитивно. Дабнички канал ќе се уреди, ќе се среди коритото со камени плочки. Ќе се уреди. Тоа за нас во населба Више, навистина ќе го направи поубаво живењето. И хортикултурно, и со урбана опрема, и со канделабри да личи на еден нормален град. Би се средило и коритото од Димонаредникот до Сточен пазар. Дефинитивно еден од проектите за кои што навистина ќе се залагам да се реши. Има и многу други проекти кои се во нашата програма, и оно што сакав да го кажам, никој не е грандиозен, никој не е мегаломански, никој не е под централна власт. Ова се проекти реални што ги смисливме, седнавме, ќе ги ветиме и вие ќе не држите за збор 4 години во кондиција за да се ги исполниме. Не ветуваме ништо што не може да сработиме. Се планира булеварот Гоце Делчев, пошто запнавме до Тинекс, да се продолжи до новата автобуска и тука кружен тек за цел булевар да биде така како што треба. Се планира влезовите во градот, тоа што е лицето, да бидат убави, средени со булеварски решенија. И влезот кај Салида, од кај Битола до Чумовчани и од другата страна, од кај Лукоил, од кај Скопје, и влезот од кај Крушево, особено од кај Мермерен комбинат, па до железничкиот премин, кој што сега стварно не е добро, цел тој дел да се среди со пешачки патеки, нормално со осветлување. Значи, тоа ни е во едне од првите проекти. Влезовите, Дабнички канал, би го кажа. Да се надоврзам, успешна приказка видовме. Нешто што му треба, како паркот кај Вештачкото езеро, ќе направиме и второ. Семеен парк, од Шаторовкамен до Топташ. Мултифункционален проект. Со спортски игралишта, со велосипедски патеки, место за рекреација, место за одмор, место каде што ќе можеме прилепчани да се прошетаме. И тој ќе ни биде еден од врвните приоритети. За младите го
го представивме проектот Младенски културен центар, место каде што ќе можат да се соберат, место каде што ќе има простор многу битно и за невладиниот сектор, место каде што ќе можат младите да се преквалификуваат, да добиваат нови вештини, ќе има просторно отворена сцена за кинопроекции, разноразни содржини, да ги собериме на едно место младите, да не ни бидат на улица. Тие се вака едни од поглавните кои сакам да ги представам. Рековте не грандиозни, туку реални и навистина... Не, и да ви држите за збор. И навистина ќе ви држиме за збор. Нешто што може да стварим. Оно што научивме од оваа пандемија е дека бараме нови модели на функционирање. Изминатава година, или поточно беше некаде околу нова година, неколку месеци, Советот на Општина Прилеп не функционираше во служба на јавноста, зошто ова го говорам, заради тоа што седниците на Советот се одржува онлайн без присуство на јавноста и без присуство на новинарите, што нам, новинарите, особено ни беше недраго, заради тоа што не можевме да ги следиме седниците. Што вие би кажале во смисла на тоа, кој е вашиот став да транспарентност, за транспарентност поголема на работата на Советот на Општина Прилеп? Дали имате одредени проекти, одредена идеја, како овој проблем да се реши во еднина, бидејќи еве едно соседно Крушево, седниците на Советот ги одржуваат онлайн и тоа од неодамна и граѓаните можат да ги следат седниците во живо преку платформата на Facebook. Во најбрз можен рок, во првата недела, интернет конекција, сосем сте во право, недопустливо е да нема можност за интернет конекција и за пренесување на седниците преку одреден канал. Дали тоа ќе биде YouTube, дали тоа ќе биде посебен канал, но ќе има интернет и ќе може да бидат пренесувани. Тоа е дефинитивно нешто што ни фалеше и во првата недела ќе го има. Ви ветувам повторно. Еве уште нешто за да ме држите за збор. Благодарам. И последното прашање се однесува, бидејќи сега сме веќе на половина од политичката кампања пред изборите што ќе се одржат на 17. октомври. Како ја оценувате досегашната кампања, досегашниот тек? Дали сте вие на терен? Дали се среќавате со граѓаните? Пак ќе речам, бидејќи се уште време на пандемија, но во секој случај, колку сте во контакт со граѓаните и како воопшто ја оценувате кампањата досега? Да зборуваме само на локално ниво. Јас и мојата советничка група и кандидатот сме секој ден на терен. Постојано сме во контакт со граѓаните и слушаме нивните критики, и слушаме нивните сугести. Постојано сме во контакт, водиме позитивна кампања. Не бегаме од дуели. Особено не нашиот кандидат Горан, кој е и текако искусен фајтер борец, да не се вратам на ни лоши времења кога и беше тепан 2012 или 2017. Не се плаши од дебати, не бега, никој ние не бегаме од такво нешто. Соочени сме со народот, тука сме, слушаме предлози и ќе продолжиме на истиот начин, со позитивна кампања. Јас ви благодарам. Ви благодарам и ова што го ветивте, значи, да ме држите за збор. Ве држиме за збор. Да. Се надевам дека ова е прв, но не и последен пат што ќе бидете гостинка во нашето студио. Почитувани, тоа беше Моника Грашевска-Илиеска, носител на кандидатска листа за советници од владеачката СДСМ. Ние продолжуваме со програмата Што се гледа, радио Што се гледа, продолжуваат спортските разговори и спортските вести.